Струмичкиот Црвен крст ја промовираше програмата Промоција на хумани вредности како национална алатка за регрутирање и задржување млади волонтери. Во неа се вклучени 32 општински организации. Годинава младите волонтери се обучуваат во четири програми. Целта на програмата е да се дисеминираат децата, односно да се научат за вредностите на Црвениот крст, да се регрутираат нови волонтери. Значи, моментално во Струмица веќе имаме обучено 20 млади волонтери, нови, каде што поминаа тие три обуки. И сега се спремни за да ги прават малите проекти. Значи, имаме четири групи, значи 20 деца поделени се во четири групи, каде што ќе прават четири проекти. Темата оваа година е препознавање на различности. Значи, трите групи ни се за акција во заедница, односно каде што ќе прават некои акции со што ќе собираат средства за да помогнат на некои загрозени фамилии во социјален ризик. А едната тема ќе ни биде интеркултурна акција, каде што ќе се запознават повеќе култури од секакви етнички заедници, каде што ќе учат за својата култура, за музика, за јадење кои се национални и така. И јас овие обуки ги поминав во 2018 година. Тогаш бев многу возбуден, тогаш јас правев проект и ми беше многу интересен целиот тој тек на настани, на изработка на мојот мал проект. Па по неколку години пауза поради, нели, пандемијата, оваа година повторно се случи проектот ПХВ и исто така ми е многу драго дека оваа година сум во улога на ментор и имам прилика да помагам на сите четири групи кои што ќе прават мали проекти оваа година, бидејќи Волонтерите кои ги посетуваа обуките велат дека искуството е големо, особено што им се поместува фокусот кон хумани вредности. Па од училиштето класниот раководител не извести за обуката и бев заинтересиран, бидејќи сакам да помагам, сакам да научам нови нешта, да помогнам на тој што му треба помош. Првата обука ја одржавме отприлика сат време. Потоа имавме и втора обука, која што се запознававме со поимите за проект, за цел. И во третата обука ни објаснуваа за како да почнеме еден проект да правиме, како да се организираме во тимска работа, во групи. Јас како прво само случајно се пријавих, бидејќи имах желба да видам што е тоа ПХВ. И кога веќе дојдов на првата обука, ми стана нешто поинтересно. И продолжетокот на другите обуки ми беа како предност да имам други видици и патот кон, врата да ми се отворат кон други предности. Па прво, искуството беше добро, малку беше чудно на почетокот, бидејќи нова средина, не се познававме со некои од децата. Јас можам да кажам дека дојдов овде со мотив и како секој нормален човек имам желба да помагам на луѓето кои, нели, немаат пари, немаат средства за живот и сега со овој ПХВ проект, со интеркултурната акција која ја спремаме, мислам дека ќе успееме да усреќиме некој, да помогнеме на некого. Инаку, главна цел на оваа програма е вклучувањето на младите со различна етничка припадност во заеднички проекти за изградба на взаемно разбирање, толеранција и култура на дијалог.